Во разговорите со комисијата дојдовме до еден заеднички став дека треба да претрпат правилата промени во овој дел и отчитувањето на броилата, односно уредите, да стане обврска операторот да ги отчитува најмалку квартално, што значи четири пати во годината, а по потреба и почесто. Сметаме дека тоа ќе придонесе во насока на тоа граѓаните да не добиваат постојано фактурирани сметки без увид во реалната состојба во струјомерите и реалната потрошена електрична енергија. Она што отворивме дискусија со народниот правобранител е понатака да ја видиме можноста за да им олесниме на граѓаните да имаат рамномерни трошоци за електрична енергија, доколку граѓаните сакаат, врз основа на трошоци кои што биле во претходната година, за следната година трошокот од претходната да им се подели на подеднакви 12 месечни рати. Тоа, доколку сака граѓанинот, може да биде со една единствена цел, да има рамномерен трошок и предвидлив во текот на целата година.